Нека толкова и не вака предавање да ни држите. Истото продолжување ние ќе зборуваме. Прекинати комисиски седници, процедурални забелешки, дофрлувања. Вака изгледаат последните седници на собраниските комисии пред почетокот на предизборната кампања. Според власта, само во комисиите со кои председава опозицијата се блокирани преку 40 закони. Во комисијата за труд и социјална политика, деструктивното ВМРО-ДПМНЕ е ги кочи измените на законот за работни односи, со кои недела станува неработен ден за 92% од работниците. Опозиционерите со контраобвинувања од ВМРО-ДПМНЕ велат дека власта избегнува расправа за трагедијата во Тетово и затоа враќа теми како недела неработен ден. Таму каде што СДСМ ги предводи комисиите, очигледно е дека намерно создаваат одреден хаос и неорганизираност за да може да го дефокусираат вниманието од неспособността на нивните градоначалници и од темата за одговорноста за пожарот и загинатите во Тетово. Заклучно со утрешната комисиска седница за надворешна политика, собранието ја прекинува работата со образложение да не се злоупотребува собраниската говорница во предизборни цели. Од понеделник почнува кампањата, а партиите ќе започнат со официјално представување на кандидатите за градоначалници.